дискриминација со овој тоа, не знам, едноставно не го преферирам и не е. Па затоа што аргументите се Се вика дебата ова, дебата. И ја повикувам студентката доколку смета дека кое било нејзино право е повредено во текот на постапката, да ми се обрати со Вака не ми криваш на телефон, каде да ти се обратиме, кажи ни друг начин. Ќе ви го кажам мојот телефонски број. Го знаеме, не ни се јавуваш. Телефонски број, ама не креваш. Не креваш, Вака. Како да ти се обратиме? А сакаме да ти се обратиме. Да ви пратиме писмо. Официјално објавената имейл адреса која што е поставена патем на сите веб страни, на сите факултети на овој универзитет, а исто така и на веб страна. Добро, ќе барате поништување на изборите поради тоа што е нарушено правото на таа глас? Сметате дека е повредено некое ваше право? Па, а зашто вие не ги наблюдувате изборите како студентски правобранител? Јас не сум дел од изборната. Не, ве предлага студентски парламент. Да навлегувам во дискусија и кажам, ако смета дека некој Аха, си кажа. Слободно. Ајде, ајде на пауза, студентска. Ајде да снимиме како гласам. Барање до Државната изборна комисија за паравани, за обезбедување на паравани, но истите не биле поднесени, така да може да ги истражите понатаму и тие информации. Така да, за вас во ред што се гласа јавно? Васка Бојаџиев, студентски правобранител. Нема да биде проблем на